Зумбулите и розите за подарок на 8 март ги заменија скапи патувања, сваровски накид или кожени чанти. Законски не е дозволен подарок на јавни службеници и во образованието поголем од 1000 динари. Но треба ли воопшто да се забрани носењето подароци за празникот на жената во училиштата и градинките? Значи, темата ни е 8 март, денот на жената. На оваа тема во подкастот Зошто ја поканив Татјана Алексич, професорка по македонски јазик во гимназијата Раде Јовчевски Корчагин. Добре дојдовте. Добро е најдов. Поздрав до слушателите на Радио Слободна Европа. Татјана, веќе влеговме во овие денови кога родители собираат пари за подароци на учителки, наставнички, воспитувачки, во градинки. Јас се сеќавам како дете децени наназад дека се собира пари, се купуваше цвеќе на учителката, но сега станува збор за ваучери за спа центри, за накид, за чанти, зумбулите ги заменија орхидеи. Каков е вашиот став за се ова? Така е, почна на осмоматорска, пред осмоматорска еуфорија, буквално потрошувачка еуфорија, која буквално го смени и принципот и темата на 8 март, која е празник на жената работник. Ајте ке проговориме и за тоа, меѓутоа мене кога ме прашуваат на оваа тема, дури ми е непријатно и се срамам, затоа што сум јас нели учителка и влегувам во тој во таа професија која во последно време токму поради тие моменти губи на вредност, затоа што еден просветен работник, еден вистински педагог не сме да дозволи децата да собираат пари и да купуваат подароци. Најголемиот подарок е да си ги гледаме децата здрави и прави училница, може да честитаат и устно и да напишат нешто. Многу е убав тој текст кој ќе го добиеш од ученик кој ќе ти се посвети за нешто, кој ќе те препозна и кој ќе те разбере, затоа што најтешкото нешто денес е да те разберат и да разбереш. А подароци или нарачки на подароци е дегутантно и подчеста. Тоа воопшто не е педагошки. Со години наназад се провлекува. Точно и во моја време, јас кога бев ученички, имав една прекрасна учителка Љупка Цаца, меѓутоа и таа не дозволуваше и тоа време да се собираат пари или се купува. Значи, тоа време на Југославија, секако учев, нели, основно во 29. ноември, сегашно Војдан Чанодрински. Истото беше и во Орце Николов. Значи, не имаше таква еуфорија за подароци за собирање пари. Ова е некој модерно време, кое се гледа низ призма на материјално тоа. Како да сакаме да ни се додворуваат децата и тие да се додворат на своите наставници или класни раководители со се поскап подарок. Што правите вие на тој ден? Јас им забранувам. Кај мене има забранена. Особено кога бе во Димитар Влахов, деца кои нема средства ни за себе, ни за своите мајки, па не за учителки. Буквално одев до таа да ги навредам и да се обиделе да соберат пари да купам, ја им го враќав тоа подарокот. Едно се случи, вратен подарок, се навредија, меѓутоа после тоа знае дека веќе не треба воопшто да ми подаруваат. И јас не примам подароци. И тоа го знаат сите. Но вашите колешки во училиштето немаат проблем. Право на избор, како мисли да прави. Јас кажам за себе дека за 8 март, освен подарокот, ета, директорката знае да не почести, не земе колективно некоја саксија со цвеќе која секој од нас ќе прими или предходните директори биле джентлмени за секоја колешка цвет, што е добро и тоа е доволно. Децата може да еден цвет, ако сакат, има, ако имат потреба да остат на катедра или нешто да напишат. Меѓутоа, нарачка, купување накид, не знам, чанти, сваровски, сето тоа не е добро, не води кон добро нешто. Затоа што така се учат децата на подкуп, на мито. Ние сме митска земја, со митологија се расправаме. Со корупција. Со корупција. Така што е дегутантно и невкусно е за мене. И треба да се испрати на време и тогашниот министр за образование уште повеќе не навреди некако со една забрана подароци не сме над 1000 денари, значи како тарифа. Може подароци, меѓутоа не над 1000 денари. И тоа веќе беше да се подразмислиме ние зошто дојдовме до тој момент да министр за образование даде таква одлука да не смееме да примаме подароци над 1000 денари. И тоа веројатно по примерот на ограничувањата за подароци за функционерите. Имате ли проблем со родители заради тоа? Заради вашата забрана? А не, јас немам конфликт никаков, бев ја не сум ни класна со години наназад, меѓутоа
не сум имала проблем никога со родителите. Родителите баш напротив ми ја препознавале љубовта. Сум знала подарокот да го форвартирам, да се изразам модерно компјутерски, и ова сеќе го несете на вашите старатели, родители, затоа што сме имали деца од дом и сето тоа. Никакво лутење, мислам, само благодарност и препознавање на мојата почит кон нив. Ке се вратиме на ова ограничувањето. Значи, според законот за вработени во јавен сектор, ова што го кажавте, член 309, тој уште е на сила. Дека не смеат да примаат подароци поврзани со нивната работа, со исклучот на повремени подароци од пониска вредност што не надминува 1000 денари. Тоа е на сила. Па така е, на сила, меѓутоа тоа нема потреба такво нешто воопшто. Значи секој од нас треба да е самосвесен за вакво нешто и да не доведе до такво нешто. Не благодарам, немете да собирате пари. Собирате пари, децата ни се болни, правиме постојано хуманитарни донации. Еве сега за Леонид правевме гючев децата како да прават мартинки, кукли од партали, црта на камен, собравме пари. Претходно собравивме за наш Марко, кој е дете кој се лекува во Париз. Таму нека одат парите. Еве сакате за 8 март донирате напред една кутија. Ние не можеме да се справиме со болештиеве. Деца пред очи ни се разболуваат, а мислиме на подарок за 8 март или кај ќе излеземе таа вечер, што е уште подегутантно. Значи, вие би го укинале ова. Абсолютно. Жената треба да се почитува цела година, не само тој ден, како да е последен ден, а што правиме ден потоа, кога ќе завршат, кога ќе се испразнат паричниците, кога ќе се остават празни чаши кои извецкале во име на жената, всушност идат мажите за да се напијат во име на жената. Каде е жената во секојдневието? Значи, жената треба да се почитува, да се има еден култ кон жената, а не само тој ден да ѝ се покаже љубов преку подарок. Да, 364 дена во годината треба да се покаже Односот кон жената. Можам да разберам дека практично сите овие подароци, изнудени, учење на корупција на децата наместо на хуманост, го вулгаризира и самиот празник 8 март. 8 март е сепак ден значаен не само за жените, туку и за историјата. Така е. И понекогаш се фаќам сама себе како размислам што ни требаше, нели, од таму кога 1910 година, кога Клара Цеткин, Роза Луксембург, нели, тие борци, борки за женските прави, женската еманципација го сменија светот. И кога ќе се фатам некогаш дека не можам во исто време седа дома да биде испеглано, испрано, сготвено, ја живеам во заедница со свекрва и надвор да се реализираш како општествено продуктивна жена, сикам што им требаше ние, Клара Цеткин, Роза Луксембург, подоцна и нашиве накија Берами, Роса Плавева, нашите нели борки кои ги симна фериджињата од лицата на жените. Погрешно во последниве децени, погрешно се поима прославувањето на празникот 8 март како и еманципацијата, па како и родовиот јас, па како и сексуалното сеопфатно образование. Не ги разбираме поимите суштински, затоа се крева прашина околу нив. Жената работник се слави всушност. Она жена која решила да биде самостојна, да не зависи, да не биде под капата или под раката на мажот. Што исто така не е лошо, ни далеко тоа дека е страшно. Че јас мирно им стојам на жените самостојни, самохрони мајки, кои се одважиле сами да чуваат дете. Вие, нели, еднородни семејства. Им симном капа на жените кои буквално немаат никаков проблем јавно да проговорат за тоа. Значи, без двоен морал. Еве, не одамна со Васка Леонтич бе во емисија и кажа за незиниот случај. Значи, 38 години тоа е жена. Значи, која буквално успела живото да си го изменаджира самостојна, без или помош од маш. Меѓутоа, не може секоја. И не е исто праведно да сметаме дека жена која решава да биде домакинка, мажа да заработува, дека нешто таа жена не е реализирана. Напротив, еден семен менеджер, да изменеджираш дом, да има се сготвено, па и децата здрави, прави воспитание, исто жена која е професионалец на своја територија. Така што не требаме да судиме и да двоиме. Може секој по слободата на својот избор да реши дали ќе биде самостојна, самохрана жена, самохрана мајка, дали ќе живее во заедница, дали ќе сака да работи или мажот ќе издржува, и тоа не е така страшно. Ниту е тема за деградирање на женската моќ. Ако мажот е способен да работи и да заработи, му благодарам.
ништо не е лошо тоа да зависиш од мажот во таа смисла. Манципација всушност значи брачна подчинетост, брак од интерес. Е, еманципација значи бракот не е од интерес, значи можам ја да заработувам и нема да се подпирам само на парите и на платата од мажот. Можеме да го свадиме како празник за економска независност на жените. Па може, тоа е економска суштината, независност, самостојност, борбата на жената, еманципација, да има обштествено положби, функции во сите сфери. Значи, еманципација не е жената да се изедначи со мажот, да се рве со мажот, физички да се изедначи, напротив. Се уште таа еманципација се бори. Во последниве години имаме се повеќе жени председателки и жени премиерки. Не е еднаква застапеност, но се повеќе. И Грција, Унгарија, Србија има премиерка, Хрватска имаше председателка, нели? Ако се сеќавате каква фама се направи за една убава, раскошна жена, кога контрабандата објавија незини фотографии од плажа во костим за капење. Па, со што да излезе на плажа, ако не со костим изгледате за капење? Изгледате прв на удар, така, нали, кај жената, ама никогаш кај мажот. Е, председател. Така е. Мажот никогаш не е распуштеник, како што жената е распуштеница, кога се работи за разведена жена. Значи, се уште ги имаме тие вербални сексизми, воопшто, машкиот светот, но гледам дека се поместуваат работите. Во моје време знаевме само за челичната леди Маргарет Тачер, па потоа Меркел. Сега гледаме се повеќе жени на високи државнички функции. И оно што ме радува, кај нас три жени се одважија за председателки на Македонија. Тоа е многу добар сигнал и им се радувам. И еве вака еден благ укор да ми дозволите преко ваше радио на многу мажи кои почна овие електронскиве медиуми да се обидуваат да ги деморализираат со некои клипчиња, еве на пример професорката Гордана Симјановска игра твист. Па нека игра, и тоа одлично игра, има ритам, има чувство за ритам, како што има чувство за уставот и за законите и за се она што го прави. Значи, не смееме да дозволиме погрден збор кога некоја жена сака да се одважи и да заземе на таква позиција. Сите три ги поздравувам и алалдиме што се кандидира. Колку децата, вашите ученици, знаат каква е улогата за жената? Колку се свесни за рамноправноста? Дали младите девојки, девојчиња се еманципирани, се поразлични? Јас работам со нели средношколци кои веќе имаат развиено карактерните особини, се веќе одамна оформени, имаат свои ставови и тоа треба се зборува секогаш. Мојот предмет е податлив за таква тема, значи многу женски ликови низ историјата го обележале моментот, почнувајќи еве да речеме Антигона, старогрчка литература, жена која ќе му се спротистави на кралот и на својот вујко. Или со на позната реплика на мене, или ке ми се спротистави она мене, или аз кралот, и ке страда поради тоа, ке биде осудена на смрт. Потоа Мадам де Стал, 18-тиот век, ке ми се спротистави ни помалку или повеќе на Наполеон Бонапарте, еманципирана интелектуалка во тој период, која пишува есеи за Германија. А во нашата литература прв еманципиран женски лик е доста рожденката од романот Крпен живот на Стале Попов, која ке внесе градски манири на селска за останата средина. А тие градски манири се носење килоти, долна облека и секнење на носот во шамивче. Замислете, почеток на 20 век Македонија. Сето тоа укажува во какви заостанати рурални средини живееле нашите предци. И кога ќе споредам со сега, многу е сменато. Девојчињата сега веќе разговарат отворено за се, имаат поинакви видици, сакаат да бидат самостојни, сакаат сами да заработуваат, да не зависат финансиски, економски од никого, ни од родителите. И тоа е добро. Јас сум за тоа детето се научи да работи уште од најмала возраст. Буквално да работи по дома. И девојчињата и момчињата подеднакво треба да ги работат работите. Нема машка женска работа. Ништо по секси кој ги видите машка ко ми е садови. Рачно, нема машина. Така што треба ги учиме децата да работат по дома и да не ги делат работите и обврските на машки и женски. Се може да биде симпатично, ако е организирано и во име на љубовта. Колку жените ги подржуваат жените? Во ова, да речеме, битка. Мислам дека многу поголеми непријатели сме си сами на себе од колку мажите се. Мислам дека жената може многу по-незгодна и непријатна да биде која ќе се осуети. Не се подржуваме многу. Мислам дека не остасува. Дали е таа нека женска компетиција, го гледаш по-добриот
или го гледаш одразот на себе си во некој друг кој е подобар. Јас ги учам децата и моите дома и во школа, деца, научете се дека секојаш ќе има во животот од вас поубави, попаметни, подобри, похумани, поуспешни, секојаш ќе има компаратив и суперлатив. Обидувајте се да ги стасате тие скалила. Меѓутоа, не треба да се има фрустрации или она нарцистичко воспитување на децата. Јас сум најдобра, јас сум најубава, јас сум најуспешен ученик. Ја имам само петки, имам само десетки. Знаете, какви деца има со двојки, паметни, интелигентни, со емоционална интелигенција, се слаби ученици, затоа што мотивот некаде застанал благодарение на нас родителите и благодарение на нас учителите. Ние сме виновни за демотивација кон ученикот. Секој дете сака да учи. Така што треба да им се зборува на децата многу и да се чита литература, се читат книгите, така се осознава. Тоа е тој воспитно-образовен процес. Постојано велам, лесно е да кажеш дека треба на детето му се зборува, треба да му се покажи со дело. Ако е само зборки му дадеме на детето една енциклопедија и тоа е веќе воспитан. Многу треба да покажеме со личен пример како треба и како не треба. Децата се отруени со материализам, така го почнавме сето, со купување подароци. Значи, ако не ми купиш скап подарок, не ме сакаш. Ете, така ги гледат работите. Ако некој некому не купува, како да не го сака. Значи, жената очекува од мажот кола, пари, стан, едно други, значи мажот не ја сака. А што правиме со ние мажи кои не може да купат ни кола, ни стан, ни ништо, а сакаат? И добри мажи се, и добри родители, и добри татковци. Значи, не смееме да ги учиме децата на... Но колку превладува тоа материалното? Многу. Во последно време се повеќе и повеќе. Многу се повеќе и повеќе. Ја го цитирам честопати невропсихијатрот Павлов, кој спонтано кај мене во емисија, која беше темата П проституција, се буквално се дрзна да каже дека проституција кога жената од мажот очекува да купи кола, стани се други подарок, бидејќи тоа е проституција софистицирана, затскриена. Еве го цитирам. Колку сепак се променети работите од порано, споменавме за жени кои се самостојни, економски независни, кои имаат политичка кариера или тежнеа да имаат, не со квоти тоа не се решава само, него треба и да сакаат. Кога станува збор за плати, за кариера, колку е тоа променето? Спомнав преска дека оди на тоа процентуално подобрување околу 16 жени во моментот во светот на такви функции. Меѓутоа, кога се гледа статистички, сепак просекот на платите ке жените помал и таа процентуална застапеност е помала на жените. Се уште, дури во скандинавските земји, дури Шведска, која не е либерална во тој поглед и каде што излегуваат најмногу жени на такви функции државнички. Значи, се уште машки свет, но оди на подобро, не можеме да се жалиме. Ако зборуваме глобално за светот, и ако за жал има уште земји во кои што жената не одамна доби право да полага за автомобил, и тоа ако до неа седи жена, не маш. Значи, ако има инструкторка по крај себе, значи, имате и тоа. Се уште... жените немаат право на работа, немаат право да на развод, да се разделат од сопругот, немаат право да уживат во водењето љубов со мажот, со сопругот. Значи, и тоа се други крајности. И кога ќе се собере се, како да уште не сме расчистили со она средновековие, кога е извршен најголемиот геноцид на жената во историјата на човештвото, страна на католичката црква, кога така лесно ги палеле жените на клада само за тоа што не им се допагале во било кој поглед, особено жените кои имале ставови како Јован, како Орлеанка, кои имале буквално, кои се бореле за некоја правда, и како да се уште лебде и тие модерни современи вештерки кои летат на своите идеолошки метли и уште прелетуваат, како да им пркосат на мажите на минатото, дека на вистина жените биле под голема тортура. И сепак овој веќе најдобар. Кога ќе зборуваме некоши со децата, така, кога анализираме роман или Ана Каренина на Толстој или обшто за жените, сепак им кажам на децата и они заклучуваме дека ова време најдобро. Подобро што сме родени сега, отколку во минатите векови. Значи, оди на подобро. Да, според Светскиот економски форум се проценува дека глобалната родова еднаквост ќе биде достигната до 2133 година. Полека, но веројатно сигурно. Благодарам, Татјана Алексич. Ова беше се во подкастот Зошто. Слушајте не, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи.